Добро вечер! Го следите централниот дневник на регионалната К1. Со настаните од регионот, Македонија и светот одиме веднаш по кратките најави. Останете со нас! Денес свечено пуштена во работа германската компанија Маркард во Велес. Се одржа сајмот за вработување во Велес на Агенцијата за вработување. Огревните дрво од шумското стопанство Вавуна за потребите на граѓаните стигнаа во Велес. Денес свечено беше пуштена во употреба германската компанија Маркард во индустријската зона Караслари во Велес. Досегашната инвестиција на оваа компанија изнесува 25 милиони евра, а се очекува да достигне до 35. 170 лица веќе започнаа да работат од очекуваните 600. На отварањето се обратија премиерот Никола Груевски, вице-премиерот Владимир Пешевски, министерот за странски инвестиции Велес Амак, градоначалникот на општина Велес Лавчо Чадиев и собственикот доктор Харалд Маркард. Германската компанија Маркард во индустријската зона Каласлари во Велес официјално ја отвори својата фабрика во Македонија. 170 вработени веќе започнаа со производство на делови за автомобилската индустрија. За реализација на оваа инвестиција, најголема заслуга има министерот за привлекување на странски инвестиции Велес Амак. За економистите, оваа инвестиција, но и сите останати, се директна потврда за добрите владини економски политики. Еден од низа вакви, каде јас и мојот кабинет, последните 9 години сме имале директна улога во инвестиции и фабрики, и која наскоро ќе стане еден од најголемите германски инвеститори тука во Република Македонија со планирани околу 35 милиони евра инвестиција или исто така над 70 милиони евра годишен обрт. Оно што е креирано пред се од страна на премиерот Груевски, но и сите ние кои што на некој начин учествуваме, е да ги видиме сите аспекти, да помогнеме на инвеститорот да види дека Македонија е навистина добро место за инвестирање, со многу елементи за кои што често пати и тие самите не се свесни. Но оно што е важно е да имаме резултат. Кога некој ќе праша што се странски инвестиции, кој е ефектот на државата, еве барем за вас, вие што сте овде каде денес присутни, сетете се на компанијата, сетете се на овие производствени капацитети, сетете се на ова што го гледате. Маркард е најсофистицирана и најмодерна фабрика во Македонија. Покрај отворените работни места, јакнењето на економијата, ова инвестиција значи за јакнување на имиџот на Македонија како земја погодна за нови странски инвестиции. Како што беше споменато, првите 170 вработувања се веќе одредени, најголем дел од нив и започнати, веќе најголем дел од нив работат во оваа фабрика. Како што беше кажано, до крајот на оваа година ќе се стигне до бројката 200, можеби и ќе се надмине, а следната до бројката 400 вработени, за годината потоа да се комплетира планот од 600 вработувања. Севкупната инвестиција се проценува на околу 35 милиони евра, но индиректните придобивки за Македонија се повеќе кратно поголеми. Како прво, Маркард важи за еден од најголемите добавувачи на автомобилски делови во светот. И нивниот влез во Македонија уште повеќе го зајакнува имиџот на Република Македонија како земја на индустријата за автомобилски делови. 35 милиони евра планирано е да инвестира Маркард во фабриката, во која во 2016 година треба да има вработено околу 600 лица. Со околу 75 милиони евра годишно количини на високотехнолошки автомобилски производи, Македонија и Велес стануваат места на кои нудат перспектива за мултинационалните компании, потенцираат собствениците на Маркард. Фабриката во Македонија е нашата 10-та фабрика и ќе игра значајна улога во групацијата. Вкупната површина е 15.000 метри квадратни, а инвестицијата која ќе ја реализираме е над 35 милиони евра. Маркард го враќа стариот индустријски сјај на Велес. Во индустријските зони се гради, се создаваат нови работни места. Ништо не е случајно во животот. Се е плод на добра волја и многу работа. Со овој проект и со останатите заеднички проекти со владата на Република Македонија, општина Велес
целосно ја потврдува својата ориентираност кон услугите за незидните корисници, граѓаните и на бизнис секторот. Затоа, макотрпно работевме да добиеме сертификат за најдобра општина со повално бизнис окружување во Република Македонија. Оваа компанија е семена фирма, формирана во 1925 година од двајца другари со исто презиме. На глобално ниво, компанијата има 8500 вработени, а годишниот обрт е околу 1 милиарда евра, а 90-тиот роден ден го прославуваат со отварање на фабриката во Македонија. Трендот на странски инвестиции во Велес се очекува да продолжи и понатаму. Преговорите за новата германска инвестиција, која беше најавена во март годинава, се движи во добра насока, изјави премиерот Груевски. По Маркарт и Јапоне, ова е трета голема најавена инвестиција во Велес. 600 милиони евра дополнување на брутодомашниот производ, 2,7 милиарди евра извоз од Македонија и околу 100 милиони евра директна трговија со домашни фирми остварили странските инвестиции само во последните три години. Тие се дел од вложувањата на кои изминативе години работеше министерот за привлекување странски инвестиции Веле Самак. Во своето обраќање на официјалното пуштање во употреба на германски маркарт, тој потенцираше дека оваа фабрика е само еден од низата вакви проекти. Тици и фабрики како Johnson Matthey, Kronberg Schubert, Coffee Cup, Drexelmeyer, Van Hool, Antura, Costal, Teletec, а неодамна и корпорацијата Lear. Заедно со маркарт, овие проекти представуваат една целина од над 200 милиони евра и директни инвестиции на 12.000 нови директни отворени работни места и веќе можеме да броиме повеќе стотини индиректни работени во домашни фирми тука во Македонија. Продолжение на трендот странски инвестирања ќе биде и новата германска браунфилд инвестиција во Велес, која беше најавена во март годинава. Премиерот Груевски нагласи дека по однос на неа, работите се движат во добра насока. Која што треба да обезбеди околу 1000 вработувања, која што ќе биде веројатно браунфилд инвестиција во постоечка напуштена фабрика, на која што активно работи министерот Џери Наумов, кој денеска е присутен, и за која се надеваме да се реализира наскоро. Значи, стојам на она што го кажа во спортскиот центар Борис Трајковски, во меѓувреме работите се движат во добра насока, во добар правец, и се надевам дека заедно со министерот Џери Наумов наскоро ќе имаме добра вест. По Маркарт, чија фабрика денеска официјално стартуваше со работа, и Јапоне, чии производствени капацитети наскоро треба да се градат, ова е најава за трета голема инвестиција во Велес. Овие три компании завелешени треба да обезбедат околу 2000 вработувања. Во организација на Агенцијата за вработување на Македонија, денеска во Велес се одржа саам за вработување на фирми од Вардарскиот регион. 20 компанији од Велес и по Вардарието ги понудија своите слободни работни места. Интересот за вработување на велешани е голем. 20 компанији од Велес и регионот на Повардарието ги понудија своите активни слободни работни места на вториот саем за вработување од серијалот 2015 година на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Интересот за вработување кај велешани е голем. Се интересираа за работните места на присутните компании и пополнуваа апликации. Па се уште не сум ги разделал, па ќе видиме, ќе размислиме. Убава манифестација за младиве, да видат колку работни места се нудат, кој нуди. Така мислам дека има во Велес добри работни места, добри фирми, разработени веќе со години. Претежно мене ме интересира работа во доменот на туризмот, угостителството. Претежно сум насочен на тоа, меѓутоа и во информатиката. Да видам што се нуди. Компаниите се представија пред велешани. Тие бараат квалитетна работна сила. Потреба од работници има секогаш, ама за добри работници. Како да ги најдеме добрите работници? Имаше, ова е настан убав, се оствари убави контакти, гледам луѓето и не ги пратат ба овие што се огласите во бирото за вработување, значи се направија некои контакти и најверојатно ќе има и некои резултати од сето тоа. Како што знаете, се шириме константно и константно ни требаат нови кадри по маркетите. Така да добро дојдени се сите оние кандидати кои што сакаат да го остават своето CV и нели подосно да бидат исконтактирани. Да, значи еве веќе има прилично оставено CV,
така да среќни сме денес. Во моментот, да, имаме потреба од работници, значи за на машина, машински, механичари и тоа. Обштинските власти го поздравуваат овој саем. Самото присуство на бројните наши сограѓани, очигледно е дека овој настан поводи kind of interest и јас се надевам дека ќе има конкретни резултати по десетина дена од оваа силна презентација. Република Македонија чекори кон намалување на невработеноста. Тоа е благодарение на владата, обштините и сите оние кои што мислат дека во земјава има можности за отворање на нови работни места, истакна Владко Поповски, директор на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Се надевам дека и другите инвестиции кои што доаѓаат во Велес и во регионот во кој сега се наоѓаме, ќе придонесат за намалување на невработеноста, во едно покачување на животниот стандард на луѓето и економската сигурност на самите граѓани во Република Македонија. Поповски потенцира дека во моментов има огласи за обука на побарувани вештини на пазарот на трудот, каде што Агенцијата за вработување го сноси трошокот. 170 велешани го имаа својот прв работен ден во компанијата Маркарт. Градоначалникот Чадиев најави нови два производствени капацитета во индустријската зона Караслари. Само да нагласам дека ги поднесува во текот на изминати два дена уште две компании за изградба на фабрики во индустријската зона Караслари. Починјаме еден нов циклус и тоа сигурно ќе роди со плод. Минатата недела, саем за вработување се одржа во Прилеп. Од агенцијата велат дека истиот продолжува. Не е точно дека СДСМ не биле информирани за предлог законот за забрана за објавување на прислушкувани разговори. Пред две недели, координаторот на ДУИ го предал истиот на пратениците од СДСМ. Изјави денеска координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, Илија Димовски. Тој вели, СДСМ повторно се обидува да ја манипулира јавноста, со цел да го одложат носењето на изборниот законник. Социјалдемократскиот сојуз бара секаков возможен начин да го одложи и да го проблематизира донесувањето, односно усогласувањето на изборниот законник. Вчера беше усогласено дека прво треба да се усогласи изборниот законник, па потоа да разговараме за законов за кој што се дигна некоја прашина. Гледам денеска Заев дал изјава дека не биле запознаени, биле изненадени, тоа е неточно. Апсолутно, бидејќи покрај тоа што тој дал согласност на лидерска средба за носење на овој закон, во моје присуство координаторот на ДУИ пред две недели на пратениците од СДСМ им го предаде текстот на законот. Значи, тезите и тврдењата дека СДСМ е изненадена или не знаела за овој закон или не дала согласност се апсолутно неточни. Значи, СДСМ и даде согласност за овој закон, СДСМ и го имаше овој текст на своја рака пред две недели. Што е битно за нас? Битно е да се најде решение за изборниот законник и при тоа да се почитуваат демократските стандарди и да се почитуваат правата на граѓаните и да се почитува принципот дека граѓаните одлучуваат на избори, кои ќе го добие, кој ќе добие можноста да управува со државата, а не. Тоа не се случува нити на зелена маса, нити се исполнуваат желби на политички партии. Пристигнаа огревните дрва од шумското стопанство Бабуна во Велес, кои веднаш беа дистрибутирани до домовите на велешани. Ова докажува дека обвинувањата кои СДСМ ги упати до шумското стопанство Бабуна се невистинити, вели директорот Горан Наумчев. Со воз од Богомила пристигна огревното дрво кое шумското стопанство Бабуна веднаш го дистрибуира до граѓаните. Истото со трактори се пренесува до домовите на велешани. Ова јавно предпријатие во изминативе денови беше цел на критики од страна на Социјалдемократскиот сојуз. На неодамнешната пресконференција објавија фотографии од воз полн со огревно дрво за кој упатија обвинување дека истиот заминува за Скопје. Раководството на шумското стопанство Бабуна тврди дека истото е наменето само за велешани. Нашата цел како јавно предпријатие на најдобар можен начин да излеземе во пресрет на потребите за обезбедување на огревно дрво за граѓаните. Понекога се соочуваме со потешкоти на терен, со временски некои неприлики.
На овој начин за граѓаните што имаат уплатено, обезбедено е потребната количина на огревно дрва и сите може да се го подигнат до почетокот на грејната сезона. Во моментов има 1000 метри просторни, а динамиката ќе продолжи со исто темпо, се додека граѓаните не се снабдат со потребната количина. Вистината сите ја видоа и оставаме граѓаните сами да оценат кој работи во нивни интерес, а кој сака да профитира политички, порача директорот на Шумското стопанство Бабуна, Горан Наунчев. Од денеска стапува во сила новиот закон за безбедност на патиштата. Повеќе детали за промените предвидени со овој закон во прилогот што следува. Денеска стапува на сила новиот закон за безбедност во сообраќајот. Ова се новите правила кои се предвидени со најновите измени на законот за безбедност во сообраќајот на патиштата. Во населено место се намалува дозволената брзина од 60 на 50. За возење без вклучени светла, казната изнесува од 15 до 35 евра. Задолжително е поседување специјално седиште во автомобилот за дете до 5 годишна возраст. Законот налага велосипедистите задолжително да имаат светло во бела боја на предната страна и катадиоптер со црвена боја или рефлектирачка лента на задната страна од велосипедите. За прекрошување на овој закон казната е 50 евра. Измените во Законот за безбедност во сообраќајот донесуваат промена на казните во однос на возење над дозволеното. Доколку се надмине брзината повеќе за 10 км на час, ќе платите 10 евра или ќе ви се впишат 10 негативни поени. Највисока е казната за возење со брзина од 50 км на час над дозволеното. Покрај казна од 400 евра се одзема и возачката дозвола од 6 до 12 месеци. За грешки при возење на раскрсниците и булеварите исто така се предвидени казни. Снимки од безбедносните камери ќе се земаат во предвид со усогласувањето на законот со одредбите од прекрашочната постапка. Брзината е ограничена и на патиштата надвор од градските средини, и тоа од 90 до 130 км на час во зависност од условите. Најригорозна е казната за возач кој управувал возило со над 2 промили алкохол во крвта. Освен што ќе плати 375 евра, може да му биде одземена и возачката дозвола до 12 месеци и да биде задржан во полициска станица додека не се отрезни. Забрането е застанување на плоштад, пешачка зона и противпожарен пат. За приклучување во сообраќај од земјен пат или градилиште на главен пат со гуми на кои има кал и земја, наместо 25, сега казната е 100 евра. Во локалните самоуправи сега ќе се издаваат вонредните дозволи за превоз по локални патишта, а доколку се користи магистрала, тогаш дозволата ќе се зема преку Министерството за транспорт со одобрение од Министерството за внатрешни работи. Одредбите за вадање посебни лиценци за инструктори на автошколи, испитниот центар и снимањето на целата постапка на добивање возачка дозвола стапуваат на сила од април. По повод 60-ниското работење на ансамблот Керамичар од Велес, на сцената на Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот, свечено беше промовирано DVD издание 60 години ансамбл Керамичар. DVD-то содржи голем број народни чалгиски ора, а исто така и народни песни. Пред велешката публика беше промовирано DVD издание 60 години ансамбл Керамичар по повод 60-ниското постоење на ансамблот. DVD-то го промовираше Бошко Тренески, кој подсети дека ансамблот Керамичар во овие 60 години постојано ја афирмираше играорната традиција од цела Македонија. DVD кој содржи повеќе монографски елементи, ја го нарекувам DVD монографија, затоа што не содржи само видео презентации, туку содржи доста историски, да речам, делови од развојот на ансамблот, фотографии, се каде настапувал ансамблот, награди, признани и така натаму. Така да е вистина богато со доста документација, што значи дека ќе биде многу значајно не само за друштвото, туку и за општината Велес. Ансамблот Керамичар е симбол на Велес и представува белек во историјата и современиот развој на македонската култура. Изминативе 60 години творешки настапи, нашиот ансамбл успеа да добре до суштинските вредности на народното творештво, силно градено во корените на Велес, како град на културата и природата.
Верувам дека и во годините за нас успеавме да ги зачуваме трајните вредности на Велес и Македонија. 60 години ансамблот Керамичар ја представува општина Велес во земјава и надвор од неа. Керамичар пишува историја значена за Велес, за неговата култура и традиционалните вредности. Вечер имаме редка можност, низ видео документацијата, да прошетаме низ времето што обединува во себе 60 генерации велешани. Тие македонскиот генетски код поспрелеле воро и песна, за да го предадат новите генерации. Соработките на ансамблите Керамичар и Китка од Истибања е на високо ниво. Исто така и ние сме организатори на еден голем меѓународен фестивал Истибанско здравоживо, кој што годинава беше јубилено издание по 30 пати, Керамичар ни беа специјални гости на фестивалот и така имаме една убава соработка од областта на фолклористиката, што верувам таа соработка ќе продолжи понатаму за обострено задоволство и на нашиот и на ансамблот Керамичар од Велес. Игрорната група и оркестарот на ансамблот Керамичар се представија пред велешката публика со неколку ора, а учество земе и Трајче Ламјов од пеачката група. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во работна посета на Бугарија. Македонски компании денеска ги презентираат своите производи пред амбасадорот на Аргентина во Република Македонија. Вестите од Македонија во продолжение. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов од 7 до 9 октомври ќе престојува во работна посета на Република Бугарија, каде ќе учествува на шестиот состанок на високо ниво во организација на меѓународниот центар Низами Ганджави, што се одржува во Софија. Во рамки на конференцијата председателот Иванов ќе се обрати на воведната сесија насловена што значи солидарноста во контекст на актуелните глобални предизвици. Во организација на Атлантскиот клуб на Бугарија, председателот ќе одржи предавање на тема Македонија во НАТО, очекувањето од НАТО самитот во Варшава. Предвидена е и средба на Иванов со председателот Плевнелиев. Во организација на Македонско-Бугарската стопанска комора, македонски компании денеска ги презентираат своите производи и технолошко-технички капацитети пред амбасадорот на Аргентина во Република Македонија, а со седиште во Софија, Гујермо Салвадор Азрак. Целта на презентацијата е поттик на македонските компании за проширување на нивните извозни активности. На презентацијата покрај аргентинскиот амбасадор ќе присуствува и председателот на Македонско-Бугарската стопанска комора, Зоре Темелковски. Од денеска до петок во Охрид се одржува втор меѓународен симпозиум за земјоделство и храна, на кој е најавено учество на истражувачи и експерти од Македонија и странство. На симпозиумот се очекува да се разменат идеи и искуства за разни теми од областта на земјоделството и производството на храна и да се зајакне соработката меѓу академскиот кадар, бизнис секторот и надлежните институции. Околу 6000 затвореници ќе бидат ослободени во САД. Руски воздушни напади во Сирија. Ова е светот денеска. Интензивни руски воздушни напади во сириската провинција Хама и во близина на области во соседната провинција Идлиб. Минатата недела Русија започна воздушна операција во Сирија против терористите на барање на сирискиот председател Башар Асад. Но сириските бунтовници и западни држави тврдат дека руската кампања е насочена првенствено кон сириската опозиција, која се стреми да ги тргне Асад, а не кон борбата против исламската држава. Поголемиот дел од провинцијата Идлиб е под контрола на Унија од екстремисти, во кој влегува фронт Ал-Нусра, крило на Ал-Каеда. Од активистите на организацијата соопштија дека руските бомбандирања се придружени од копнена операција против најмалку 4 позиции на опозицијата. Копнениот напад е спроведен од страна на силите на режимот на Асад. Соединетите американски држави предвреме ќе ослободат околу 6000 затвореници од сојузни затвори за да се реши проблемот со нивната пренатрупеност, јавуваат американските медиуми. На слобода ќе бидат оние кои се осудени на долги затворски казни поради криминални дела поврзани со препродажба на дрога. Ослободувањето ќе се врши од 30 октомври до 2 ноември, откако Американската комисија за помилување препорача намалување на казните. Таквата препорака би можела да донесе предвремено пуштање од затвор
затвор на околу 46.000 луѓе. Третина од оние кои предвреме ќе бидат ослободени се странски државјани и тие ќе бидат депортирани. Во американските затвори има 2,2 милиони затвореници и тоа е околу 25% од вкупниот број осуденици во светот. Во надпреварот од четвртото коло, градскиот ракометен клуб Борец загуби на домашен терен од Вардар јуниор. Крајниот резултат на надпреварот беше 17:33. И покрај водството во текот на целиот надпревар, екипата на МЗТ Скопје беше поразена од Партизан во третото коло од регионалната АБА лига. Во продолжение да ги проследиме останатите вести од домашен спорт. Актуелниот кошаркарски шампион на Македонија уште еднаш загуби во регионалната АБА лига. Тие во надпреварот со Партизани покрив водството кое го има во текот на целиот надпревар, сепак беа поразени, а мечот заврши со резултатот 72-69. Најефикасен поединец во македонскиот шампион беше Дамјан Стојановски кој постигна 14 погодоци. Во следното коло од АБА лигата МЗТ Скопје ќе игра против Мегалекс Нагости. Овој меч ќе биде одигран во петок. Ракометниот клуб Вардар ја проложи својата победничка серија. Иако потешко од очекувањата, сепак тие славеа на гостински терен во надпреварот со Спартак, а крајниот резултат на мечот беше 27-36. Најефикасен играч во тимот на Вардар беше Марсеник кој постигна 7 погодоци, додека голманот Ангелов забележа 9 интервенции. Следниот надпревар во регионалната лига Вардар ќе го одигра на гостински терен против Загреб на 19 октомври. Предходно ракометниот шампион викендо во рамките од Лигата на шампионите ќе го пречека тимот на Рајнекар. Шампионот на Македонија во фуцал конкуренција тимот на Железарец, откако успеа да извојува 2 победи на квалификациски турнир против екипите на Сиеви и Ајнтховен, се избори за историски пласман во елитната фаза на европското фуцал надпреварување. Четирите екипи кои ќе бидат домакини на овие групи се Интер ФС од Шпанија, Пескара од Италија, Гер од Унгарија и Словак Матик од Словачка. Железарец ќе игра во Италија, Шпанија или Унгарија, бидејќи во некои од претходните фази веќе се надпреварувале со словачкиот тим. Ждребот е закажан за 14 октомври, надпреварите ќе бидат одиграни од 10 до 15 ноември. Во Железарец настапуваат и тројца велешки фудбалери: Дарко Ранготов, Антонио Петровски и Игор Леовски. Јурген Клоп ќе биде новиот менаџер на Ливерпул. Барселона го победи тимот на Уникаха во кошаркарскиот суперкуп во Шпанија. Герет Бел уште еднаш ја освои наградата за најдобар фудбалер во Велс. Меѓународен спорт. Поранешниот менеджер на Борусија Дортмунд, германецот Јурген Клоп, ќе го прекине својот одмор и ќе започне со работка со Ливерпул. Одлуката на стручниот штаб на тимот од Енфилд за промена во менеджерската позиција доаѓа по слабите резултати од почеток на новата сезона. Во Премиер Лигата тие забележаа само 3 победи во 8 надпревари, додека во Лигата на Европа имаат 2 бода од исто толку мечеви. Клоп својата менеджерска кариера ја започна во Майнц. Од 2008-та тој со тимот на Дортмунд двапати го освои домашното првенство, а во 2013-та стигна и до финалот во Лигата на шампионите. Договорот на Клоп со Ливерпул ќе биде во време траење од 3 години. Кошаркарскиот клуб Барселона го освои шпанскиот суперкуп. Тие во финалето ја победија екипата на Уникаха со резултатот 80-62. Во тимот на Уникаха од оваа сезона настапува и натурализираниот македонец Хендрикс, кој настапи за нашата селекција на последното европско првенство. Тој во финалниот надпревар против Барселона забележа 9 поени и 2 скока. Во победничкиот тим најдобар стрелец, а воедно и најкорисен играч во финалниот меч беше Рибас, кој постигна 15 погодоци. Ова за Барселона е 6-та титула во ова надпреварување. Герет Бејл, играчот на Реал Мадрид, повторно беше избран за најдобар фудбалер во неговата земја. Пети пат поред тој ја добива оваа награда како заслуга за добрите игри во тимот и репрезентацијата. Бејл учествуваше во 8 од 9 погодоци кои Велс ги постигна во квалификациите за Европското првенство. На 6 од нив беше стрелец и 2 пати асистираше, со што е најзаслужниот за реалните шанси кои неговата репрезентација ги има за да се пласира на шампионатот следната година. We'll be right back.
Денес ка имавме претежно облачно време со појава на локални врнежи од дожд. Да ги погледнеме деталите. Благодарам на вниманието, почитувани. Имајте пријатна вечер со програмата на К1.